Не постои инсектот кој се плашам во природата. Јас ги сакам инсектите, сакам да ги истражам. Јас сум Кристина Тодорова, имам 24 години. Член сум во Здружението Ековита од Неготино. По струка сум агроном, а по пасија сум екоактивистка. Моите родители секојдневно нешто истражуваа, одгледуваа, постојано гледаа под микроскоп и од таму ми произлезе мојата пасија да отпочнам бизнис со производството на печурки и одгледувањето на инсекти за производство на храна за животни. Ние сме единствени во Македонија кои што одгледуваме свилена буба. Свилената буба ние ја користиме за храна за домашни животни. А најинтересен инсект од овие инсекти кои што јас ги одгледувам е тенебриото, значи тоа е брашнарска ларва. Оваа ларва е богата многу со протеини и масти, каде што во Кина исто ја користат во додаток во нивната исхрана. Мислам дека нашето општество е далеку од прифаќање на инсектите како храна за луѓето. Како млада агрономка, сакам да бидам првиот производител на медицински печурки во Македонија. Сакам да изработам иновативни производи кои што ќе бидат засновани на циркуларната економија, односно, значи, почитување на законот на природата и одржливо искористување на животната среда. Од ова мало парче со размножување, клонирање, може да направиме многу печурки за цела Македонија. Дај му на човек печурки и ќе го нахраниш за еден ден. Научи го да произведува печурки и ќе го нахраниш за цел живот. Мојата порака до сите млади лица е да ги прифаќаат сите предизвици сега, но и понатаму, да бидат храбри, иновативни и решителни, така нивните идеи ќе станат реализирани соништа. Апелирам до институциите да ги поддржуваат зелените бизниси раководени од млади лица.